Поврвот вихрен, домот на 12-те богови грчкиот Олимп освоен од делчевчанецот Любчо Чучуковски. Тој беше единствениот планинар кој го представуваше спортско-рекреативниот клуб Попо Делчево на заедничката планинарска маршрута со планинарските друштва од Балканот во походот кон трите највисоки врвови на планината Олимп. Вкупно 21 планинар од Балканската планинарска експедиција, која броеше 47 членови, успеаа да ги освојат врвовите Скала, Сколио и еден од најтешките за искачување на Балканскиот полуостров, врвот Митика. Како што гледате во самите инсерти, значи јас го искачив најтешкиот врв на Балканскиот полуостров или вториот врв по големина, значи врвот Митика с 2918 метри, што на грчки значи нос на планината Олимп или домот на 12-те богови. Инаку организацијата беше на планинарското друштво Мак Петрол од Скопје, така што беа придружувани од планинарското друштво Трансверзалец Скопје, Бистра Гостивар, како и две планинарски друштва од Република Србија, односно од градовите Београд и Смедерево. Интересно е да се каже овде така што и една мала група на планинари од Грција, значи, сакаат да учествуваат со нас заедно, значи, за да ги искачиме овие три врва на планината Олимп. Инаку базниот логор ни беше, значи, во туристичкото место Неапори на 1 метар надморска висина. Потоа, значи, етапата ни беше до планинарскиот дом, значи Прионија, на 1000 метри надморска висина, потоа до планинарскиот дом А на 2100 метри надморска висина и се до крајната цел, значи врвот Митика с 2918 метри надморска висина. Временските услови, значи, не послужија до самото искачување на врвот Митикас, но по искачувањето на самиот врв, значи, после 30 минути, значи, времето беше, значи, отежнато, така што падна густа магла и ние моравме, значи, благовремено и брзо да спаднеме, бидејќи во такви услови слегувањето е многу отежнато и има исто така, значи, голем ризик од повреди. Не сакајќи да заборави некого, планинар Чучуковски за патешествието до Грција им се заблагодари на многобројните спонзори од Обштината Делчево, кои без размислување го поддржале неговиот несекојдневен подвиг. Познавајќи ја неговата пасија, планинарењето, по освојувањето на врвот Вихрен, кој е највисок врв на планината Пирин во Република Бугарија, и освојувањето на Митика, речи си повеќе од сигурно е дека мислите на Любчо Чучуковски се насочени кон највисокиот врв во Европа, Монблан. Дали и кога ќе се реши на таков чекор Чучуковски, останува да видиме.